Ви благодарам, председателе. За прв пат Република Македонија по 7 години добива условна препорака за старт на преговори. Значи, ево јас ќе се обидам да се држиме до фактите или до она што е логично секој граѓанин на Република Македонија кој може би од овие или од оние причини немал можност да го прочита целиот извештај, меѓутоа ги читаја насловите на медиумите, ги читаа селективните одредби кои ги пласира одредени медиуми, некои позитивни, некои негативни, некои во позитивна, некои во негативна конотација. Меѓутоа, еве да се обидеме за момент да ги тргнеме настрана сите овие области за кои што да не овие зборувавме. Одредена област има стагнација, одредена област има одреден напредок, меѓутоа не е доволен, одредена област има назадување и така натаму и така натаму, затоа што нити 10 минути, нити 10 часа нема да бидат доволни, доколку сега се обидеме овдека да го прочитаме целиот извештај. Во тоа нема никаква логика. Јас каде ја видов логиката дека ова е најлошиот извештај досега, во самиот факт што ова е 7-ми извештај. Република Македонија е најпрепорачуваната земја од Европската комисија, односно од Европската унија, и тоа е еден факт кој не може да се пренебрегне. 2005-та година Република Македонија ги задоволи сите критериуми. Што значи? Во секоја област, во сите делови кои се предмет на понатамошните преговори со Европската унија, во сите поглавја кои треба да бидат предмет на преговорите кои ќе се добие датум за започнување на преговорите, сите предуслови, односно сите критериуми беа задоволени. Само заради ступидниот проблем со името Македонија не беше во серија на држави кои ги започнаа преговорите. Значи, никогаш преговорите не започнаа, нити пак стана членка на НАТО Алијансата, токму заради истиот проблем. Меѓутоа, сега во секој извештај понатамошен, работите назадуваат. Значи, не е веќе исклучиво проблем прашањето за името, туку се јавија и мал милион други проблеми. Тие мал милион други проблеми кулминира со извештајот на високата експертска група на Европската комисија, значи Европската унија прво подготви еден извештај. И тој извештај, кој јавноста го познава под името извештајот на Рајнхард Прибе, значи на групата високи експерти од секоја област кои ја анализираа и детектираа состојбата во Република Македонија, стана составен дел од овој последен 7-ми извештај за напредокот на Република Македонија. Значи, кој е сега следниот факт, логички заклучок, дека овој извештај е досега најлошиот? Зошто? Затоа што не е препорака, туку е условена препорака. И ево сега конкретно. Препораката повторно ќе се разгледува по изборите. Значи, немате препорака доколку ви е условена. Доколку изборите повторно бидат нерегуларни, нефер и недемократски, нема препорака. Значи, тоа е јасно како ден и колку и сега власта да се обидува да каже има препорака, ама е условена, значи, препораката ќе биде дадена доколку се спроведат фер, демократски и слободни избори во април 2016 година и доколку бидат прифатени и имплементирани сите забелешки и од предходниот извештај на Европската унија, така наречениот извештај на Прибе, односно овие препораки кои сега ги дава Европската унија како услов за државава да добие препорака за почеток, односно датум за преговори. Клучната препорака, значи, е имплементација на итните реформски проекти. Тоа е клучната препорака. И сега логично е прашањето. Значи, логично се наметнува една дилема. Која била интенцијата на власта во последните 10 години визави прашањето на членството на Република Македонија во Европската унија? Доколку немало напредок, а нема напредок, зошто
декларативно власта се залагала за членство во Европската Унија. Кога е очигледно дека со секој нареден извештај, втор, трет, четврт, петти, шести, до овај седмиот, има назадување. И има поголем број отворени прашања кои се услов кои ги поставува Европската Унија. Значи, се подалеку сме од исполнувањето на европските критериуми. И, да заклучам, она што Република Македонија го исполнала како критериум и предуслов од 2005 година, денеска сме 10 години подалеку. Е, тоа е логичкото расудување. Зошто власта не работела како што работеле властите на Црна Гора, на Србија, на Косово, на Босна и Херцеговина, на Хрватска, на Словенија и така натаму. Зошто? И сега, која е можната варијанта? Можната варијанта е дека заложбата на властите била само декларативна. Дека немале никаква намера да ја вклучат, односно да ја зачленат Република Македонија во Европската Унија, дека немале никаква намера да ги исполнат европските критериуми, односно во Република Македонија да почнат да живеат европските вредности и да се имплементираат. Повторно сега, од каде тако заклучок? А невозможно е 7 извештаи секој нареден да е полош од предходниот. Значи, тоа е основното логичко објаснување. Иначе, зошто, ево, Црна Гора стана членка на НАТО? Значи, го нема проблемот со името, меѓутоа ги исполнала критериумите. И сега започнати преговори, односно поглавја одредени од за членување во Европската Унија. Или Хрватска во меѓувреме стана полноправа членка на Европската Унија. Словенија предходно. Зошто Србија се доближува секој момент се поблиску? Значи, каде е сега логиката? Како другите околу нас се се поблиску до Европската Унија, а ние сме се подалеку? И сега да е трагедијата или да е парадоксот уште поголем, овдека немаме веќе препората, туку, знаете како, ОПСЕ ОДИХР вели изборите во 2014 година ви беа ефикасно спроведени. Ам таа формулација важи за Тринидад и Тобаго, за Буркина Фасо, за Руанда, за Зимбабве. Не може да важи за европска држава која има аспирации за Европска Унија. Не може, тоа е недозволиво, неопростиво. И сега, зошто власта во овие 10 години не излезе и искрено да кажеше, не сме бре луѓе за Европска Унија, не ги сакаме тие вредности, може би сакаме во неврзаните, може би сакаме со Емиратите, може би сакаме во Русија, може би сакаме, ама да даде образложение зошто е секој извештај полош од предходниот. Значи, која е тука логиката, освен само декларативно изјаснување? Е, сега, која е логиката? Логиката е една и единствена. Најголемиот број од жителите, од граѓаните на Република Македонија ги сакаат европските вредности. Сакаат имплементација на европските критериуми. Сакаат европски да живеат. Па од нас да се тргниме. Ние сите сакаме еднаш конечно да живееме во една нормална, досадна демократска држава, каде што знаеме утре што не чека. Каде што има неселективна примена на законите. Каде што сите ќе бидеме еднакви пред законот. Каде што нема да се подвреме на некој пресуди кој некој по телефон ги нарачал, каде што за сите од премиерот до обичниот граѓанин ќе важат законите подеднакво, па сите певкаме да живееме во таква држава. Меѓутоа, очигледна е интенцијата на власта дека не сакала да живее во таква држава. Е, и сега, повторно зошто? Ам затоа што не може на 620 милиони евра да бидат потрошени при толкава невработеност, при толкава сиромаштија, при толкава мизерија за споменици во центарот на Скопје или за фасади или за стиропори. Заради тоа, заради неможноста да се перат пари, заради неможноста да се прави криминал, заради неможноста да се злоупотребуваат, пардон, службените позиции, заради неможноста да се местат суди, да се нарачуваат судски пресуди, заради тоа власта не сакала
ама не била искрена кон народот дека не сака во Европската Унија. Е, затоа е ова извештај поразителен. Затоа ово извештај боли. И колку и да не сакате да признаете, овај е најлошиот извештај досега и неговата, неговата имплементација, всушност, ќе не доведе до тоа дали ќе добиеме или нема да добиеме препорака во наредната година. Благодарам.